Почитувани гледачи, добро вечер! 20 часа от второ издание на Дневникот на О2. Информативната редакција и денес на терен со вести за отворањето на Златната соба, новата инвестиција во Охридско-Струшкиот регион со обраќајната несреќа на патниот правец Струга Дебар за срцевите заболувања. Гостин во првиот Дневник на О2 беше градоначалникот на Вевчани Цветомир Угриновски, со кого разговаравме за активностите на Општина Вевчани. Интервјуто со градоначалникот ќе го проследите подолу во Дневникот. Останете со О2, започнуваме по најавите. Златото на Лихнитида се врати таму каде што и припаѓа. Костал е компанијата која ќе инвестира во Охридско-Струшкиот регион. Охридските стрелачки клубови се соочуваат со сериозни обструкции од страна на Федерацијата. Денеска во Охрид во куќата на Робевци беше отворена Златната соба. Во музејската поставка изложени се артефакти кои прикажуваат различни периоди од развојот на оваа област. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски вели дека како охриѓани сме горди што предметите се враќаат во нашиот град. Министерката за култура Елизабета Канческа-Милеска потенцираше дека изложените артефакти се доказ за нашата историска присутност. Министерката најави дека и во иднина ќе продолжат со поддршка на слични активности. Златото на Лихнитида се враќа таму каде што и припаја. Денеска во најрепрезентативниот објект во Охрид, куќата на Робевци, беше отворена Златната соба. Музејската поставка ги презентира највредните и најблескавите археолошки предмети кои прикажуваат различни периоди од развојот на оваа област. Сите изложени артефакти се доказ за нашата историска присутност, но и креативна надареност која отсекогаш била одлика на цивилизациите кои се вкрстувале на нашето тло, истакна министерката за култура Елизабета Канческа-Милеска. Во поставката се поместени неверојатно вредни артефакти, ексклузивни наоди, како златната маска и ракавицата од локалитетот Горна Порта, златната ромбоидна плочка, златниот колан со потекло од архаискиот период, потоа златната белегзија со животински протоми од 4 век пред наша ера. Денес како охриѓани сме горди што позлатените археолошки предмети се враќаат во нашиот град, рече градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, истакнувајќи дека нашето културно наследство не промовира низ целиот свет. Златото на Лихнитида, изложено во одајата од куќата на Робевци, е капче во кое е сконцентрирано богатото охридско и македонско културно-историско наследство, кое очигледно ќе биде магнет за бројни домашни и странски гости. Академик Вера Битракова Грозданова истакна дека и причинува голема радост што ја има честа да ја промовира публикацијата Златото на Лихнитида, која ја спореди со други слични изданија од регионот на Медитеранот. Во оваа публикација, во воведните текстови, се презентирани најпрво образложение за концепцијата на делото, кое го содржи целокупниот фундус на драгоценности, откриени во Охрид и регионот, кои се денес собственост на музеот во Охрид. Од Министерството за култура најавуваат дека и во иднина ќе продолжат со поддршка на сите активности и проекти со кои ќе се обезбеди еден стабилен и одржлив континуитет во зачувувањето на македонското културно наследство. Министерката за култура Елизабета Канческа-Милеска на денешното отварање на Златната соба во Охрид најави дека и во иднина Министерството за култура ќе продолжи со поддршка на активностите и проектите кои ќе бидат во функција на збогатување и поттикнување на културниот, туристичкиот и економскиот развој на нашата држава. Како доказ за тоа, министерката го наведе проектот со кој ќе се обнови интериерот во куќата на Робевци, а кој ќе се реализира во соработка со Националната установа Завод и музеи од Охрид. Со големо задоволство во оваа прилика би сакала да најавам дека во иднина со поддршка се разбира и на Министерството и на Заводот за заштита на споменици на културата на Охрид, ќе се обнови интериерот во куќата на Робевци, во кој ќе биде представена и реконципирана поставка посветена на животот на ова старо охридско семејство. Охридско-Струшкиот регион со втора инвестиција. Германската компанија Костал ке инвестира во нова фабрика во технолошко-индустриската развојна зона. Пратеникот Александар Николовски истакна дека ова инвестиција во следните 3 години ке овозможи вработување на околу 1000 луѓе.
Нова германска инвестиција во Охридско-Струшкиот регион. Пратеникот Александар Николовски изјави дека германската компанија Костал ќе вложи во нова технолошко-индустријска развојна зона, за која се предвидува да прерасне во индустријски комплекс. Го исполнуваме тоа што го ветуваме, потенцираше пратеникот Николовски. За почеток во 2015 година, која што е на прагот, почнуваат во постоен објект, а паралелно ќе почнат да градат нивни објект, каде што некаде 2017 година веќе треба да работат околу 1000 луѓе. Ова е втора голема инвестиција после ОДВ Електрик, потенцира пратеникот Николовски. Тоа всушност значи две компании со над 2000 вработувања во следните 3 години. Пратеникот Николовски рече дека и во иднина ќе продолжат ваквите инвестиции. Сообраќајна несреќа на патниот правец Охрид-Дебар кај местноста Лубанишки ливади. Едно лице се здобило со тешки телесни повреди, а пет лица се со лесни телесни повреди. Во сообраќајната несреќа учествуваат две патнички возила, неприлагодени услови на патот и влажен лизгав коловоз причина за сообраќајната незгода. Сообраќајна несреќа на патниот правец Охрид-Дебар кај местноста Лабунишки ливади. Сообраќајната незгода се случила поради неприлагодени услови на патот и влажен лизгав коловоз. Денеска околу 13 часот на регионалниот пат Струга-Дебар во близина на селото Шмаруништа се случи сообраќајна незгода. Учесниците во сообраќајната незгода се две патнички и едно товарно возило. За среќа погинати нема. Во сообраќајната несреќа учествуваат две патнички возила, едното марка BMW X5 со албански национални ознаки, другото патничко возило со швајцарски национални ознаки, третото товарно возило со македонски национални ознаки. Според увидот кој е направен од полициската станица од Струга, причини утврдени за сообраќајната незгода се неприлагодената брзина на условите на патот или лизгавиот коловоз. Товарното возило се зализгало и занело према левата спротивна страна на коловозот, пошто удрило во џипот, додека патничкото моторно возило со швајцарски национални ознаки удрило директно во товарното возило. Во несреќата едно лице се здобило со тешки телесни повреди и одма е префрлено во болницата за ортопедија и травматологија Свети Еразмо. Останатите пет лица се здобиле со лесни телесни повреди. Како што и претходно во најавата напоменавме, гостин во првиот дневник на ОДВА беше градоначалникот на Вевчани Цветомир Угриновски, со кого мојата колешка Татјана Маленкова разговараше за Академијата на убави уметности, изградбата на бензинската пумпа Суво поле, спортската сала, скијачките терени, Вевчанскиот карневал и други инфраструктурни зафати. Да го проследиме разговорот. Минути за гостин во дневникот на О2 телевизија. Почитувани, како што најавив на почетокот на О2 дневникот, на првиот дневник, мој гостин не е градоначалникот на Обштина Вевчани, Цветомир Угриновски. Добар ден, добро вечер, добро ни дојдовте. Добар ден, добро вечер, добро ви најдов, благодарам на поканата. Ние како релативно нов медиум на овој простор, на овој регион, еве започнуваме некој вид на соработка со вас, до сега ете и разменавме некои информации и мислиме дека е добро вака да обелодениме некои ексклузивни информации кои што ни ги носите од општина Вевчани. Еве ќе проговориме за Вевчанскиот карневал, веќе ни донесовте и една честитка за Среќна нова 2015 за Божични и новогодишни празници, како ако не со Вевчанскиот пасош, нели? Морам во ова генерална најава само да кажам дека кога дојдовте на градоначалничкото место, затекнавте една релативно најзадолжена општина, значи со огромни долгови, со замрзнати сметки. За година и пол колку што сте градоначалник, може да се каже слободно дека станувате една од најуспешните општини во Македонија. Сето тоа на макотрпна работа и на многу планови и проекти кои што ги имате. Еве денеска, ако не ми замерите, би започнале со нешто што е најексклузивно, што нешто токму денеска се направи, нели? Да, прво да ви посакам успешна работа како нова телевизија и да ги поздравам вашите гледачи, кои се во голем број во Вевчани. Перфектно се гледа вашата програма, јас вчера ги гледав вестите. Денес се случи една убава работа во Централниот регистар во Охрид. Ја регистриравме Академијата на убави уметности Вевчани. Така да од денес почнува да функционира после три одржани седници, каде што се вклучени 34 професори, доктори по науки од разни струки. Има 7 оделенија и сите тие 7 оделенија ќе работат за Општина Вевчани, покрасно и за потребите на Република Македонија, на разни проекти и програми. Токму така, значи од денеска веќе официјално е назначена соработа. Да, денеска. Добар ден за Општина Вевчани, среќен ден.
Што се однесува на другите прашања што ми поставивте, јас како граначелник дојдов во лани 2013 во април месец, навистина затекнав нешто неверојатно лоша состојба, блокирана сметка, исклучени телефони, струја пред исклучување, огромни долгови, некаде преку три буџети и уште неколку скриени долгови кои покасно се појавува. Тоа беше страшно нешто, од кај да се почне, што да се почне. Благодарение на владата на Република Македонија, најдов разбирање, прво ме одблокираа со сметката да можам да работам, да можам основните работи да ги измирам, телефоните, струјата, да набавам за гориво и така натака. Работи детар на добро затоа што се јавија и голем број луѓе кои беа заинтересирани да спонзорираат, да инвестираат во Вевчани, да дадат помош во Вевчани. Така прво се направи портата Вевчани, која беше најатрактивна и уште се уште и ќе биде атрактивна на влезот на Вевчани од магистралниот пат Струга Дебар. После портата одма се стави камен темелник на манастирот Свети Ѓорѓија. Камен темелникот заедно го поставивме со премиерот господин Никола Груевски на 6 мај, а портата ја пуштивме на 5 мај. Значи брзо веќе почна реализациите на објектите. Истовремено почна се изработува и крстот на Горни Свети Спашко, го викаме ние, 27 метарски светлети крст, спонзор беше Акционерското друштво за стамбени деловен простор. И тој го успеавме до јуни да го пуштиме, така да не се осети таа криза, затоа што со спонзорство веќе три објекти, два се пушти, едниот се почна со работа, а истовремено се ангажиравме на школото, новата училишна зграда, која се градеше 5-6 години и градбата одеше многу споро. За жал, нашите деца, 8 години или 10, значи цела една генерација, поминаа во, да не речам, во услови од 19 век, во простории од 9, од 10 квадрати, во домот кај што е сместена општината. Кога тоа јас го видов, веќе поставив дежурства, да се таму контролира работењето, секој тоар ден се јавува во Министерството за образование кај министерот и кај градежните луѓе кои работеа за градежништво во Министерството, да се работи интензивно, грани ги прифати озбилно работата, владата се ангажира, го запознат и премиерот, и така да имаме само 4 месеци до 1 септември да се почне со во новото училишна зграда. Но упорноста се исплатеше, нели? Се исплати, почнавме таму, добивме најубава училишна зграда во Македонија. Так. Сите учат во една смена, значи 16 паралелки, 16 училници, имаме кабинети, имаме млечен ресторан, значи услови перфектни и европски услови за работа. Так. Не само во општината, во рамките на општината и на самиот влез, нели, пред општина Вевчани, веќе се големи плановите ваши, нели, најава има за бензинска пумпа, најава за, веќе сами кажавте дека на самиот влез е црквата Свети Ѓорѓи или манастир, тоа веќе ќе прераснува во нешто многу повеќе. Значи, кои се плановите, ако може и за тој дел, за тие проекти? Па сега ево и денес работиме на тоа место, Суво поле викано. Тоа нема више да е Суво поле, ќе биде урбано поле, зелено поле. Тука се изгради портата, веќе завршивме со работите фасадерски на манастирот, веќе изгледа перфектно и покривачки работи. Тука се израмни теренот, се очистија сите тие дрва кои не беа пристојни, да кажам, тие дрва не се ни за да бидат ни во обично место, а не една таква една раскрсница. Се осветли клучката, значи се осветли клучката, безбедноста на патниците се зголеми, на гостите кои ни доаѓаат се зголеми и видливоста и Вевчани лесно се веќе е препознатливо кај треба се скрене за Вевчани, портата, црквата, осветлена клучка. Мак Петрол ќе гради бензинска пумпа од таа клучка 200 метра према Струга од десна страна. Некаде ќе бидат урбанизирани 8000 квадрати, толку имаат купено, од кои 4000 квадрати ќе бидат под градба. Значи, бензинската пумпа го носи името, али ќе има уште неколку придружни објекти, како што е техничкиот преглед, вулканизер, автоматска перална, ресторан и маркет кој ќе работи 24 сати. Значи, тука ќе се отворат веројатно околу 40 работни места. Работите ќе започнат во пролетниве, веќе документацијата е кај нас, побарана е градежна дозвола,
Брзо тој ќе оди. Тие ќе започнат веројатно февруар-март со работа и тоа према информациите од МАК Петров за 4 до 6 месеци ќе бидат спремни. Так. Како општина многу се залагате и за заживување на спортот. Спортската сала е во завршна фаза, нели? Веќе уште финално напролет, колку што преска ми споменавте, веќе треба да биде пуштена во употреба. Имате и конјички клуб, еден од редките општини, значи и со такво нешто располагате, но и скијачките терени ги најавувате по долго време, докаде и овој проект. Вевчанските млади деца се талентирани деца. Ние веќе имаме и неколку важни спортисти и репрезентативци, ево Крсто Велковски би го спомнал, па Куковски ракомет и уште така, тие одат да тренираат во Струга или во други места и за тоа беше навистина жално да децата се мачат, се изложени на трошкови на нивните родители. Тука се ангажирав и беше предвидена мала спортска сала, сепак успеав да извојам од големиот тип спортски сали со 500 седишта. За наша среќа за Верчани, спортската сала веќе за мене е готова. Останаа финалните работи да се монтираат столчињата, да се постави подот, кошулицата се фрли, сега треба време да се таа исуши. И пристапот ќе го направиме ние општината, тоа брзо, така да рачунам здравје да тоа биде заедно со премиерот, да топката ја шутнеме некај крај на март или почеток април. А што се однесува сега за понатака, тука покрај спортската сала е предвидено и повеќенаменско игралиште, исто од владата на Република Македонија, преку Млади и спорт, тоа некаде ќе кошта околу 7 милиони денари, и тука ќе го направиме тоа. А за скијачките терени веќе се работи на тоа. Тоа владата на Република Македонија го финансира, односно АДМЕПСО ги платја парите за проектот, физибилити студијата е готова, се треба мастерпланот. Тоа го изработува француска фирма од Гренобал. Тие беа во Вевчани, резултатите се перфектни. Сега да не испадне фалење, може да имаме најубави услови за скијачки терени. Некаде околу 30 км има стази, 4500 скијачи во еден момент да се скијаат. Друго, поволни услови. Значи, имаме тем убави услови, имаме во близина аеродром, имаме многу блага планина и јабланица. На најдолгата жичарица, жичара ќе биде 3,5 км. Значи, ќе има услови за котели, за повише котели, предвидени и котел со 5 звездички, со 4 звездички и со 3 звездички. На крај крајот тука, тие скијачки терени ќе вредат исто така и за Охрид. Не се така, 20 км, значи. Ништо така. Не се. Во Западот тие не и тетират. Тоа праша колку е аеродромот далеку, која им кажаме 10 км, која за нив преблиско. Така. Вие како мала општина, но сепак во завршна фаза вие и генералниот урбанистички план, така? Генералниот урбанистички план веќе е завршен и некаде 15 јануари ќе го имаме веќе изложено и од тогаш веќе ќе почнеме да размислуваме за продажба на парцели за викендички. Има голем интерес, тој ќе оди веројатно преку владата на Република Македонија. Да. Ќе ви замолам накратко да кажеме и за инфраструктурните зафати кои што се во тек, значи постојано се работи. Колку од нив од она што го имавте вие зацртано во вашиот план за работа за оваа година реализиравте до сега? Па, вака, јас по мојата програма, која ја кажав пред нецели две години, на гласачите веќе е 80% исполнета. Асфалтира две заборавени улици од по 500-600 метра. Изработив неколку улички со бекатони, едно цело мало. Ево и денеска и во моментот се работи една улица со бекатонки. Така за наредниве 2,5 години рачувам да Вевчани биде цело од изработено со бекатонки, камен или асфалт, зависно каде што има потреба. Со долната заобиколница која е обеќав на граѓаните на Вевчани, веќе работи екипа, заврши со снимањето и сега се работи проектот и мислам дека во 2015 Министерството за транспорт таа долна заобиколница ќе заврши. Ќе почне во 2015 и ќе заврши. Исто така, морам да го спомнам и тоа, дека во март очекувам, тоа е желба на сите вевченци, старата училишна зграда во центарот на Вевче.
проектот е веќе даден во Министерството за финанси и ќе ни се одобрат 600.000 евра по младата на Република Македонија. Има некои забелешки, треба да ги отклониме. Тоа мислам дека ќе го направиме до јануар и некаде во март треба да се почне со работа. Така, овој разговор би го завршиле како ако не со венчарскиот карневал, во завршна фаза не ли се? Да. И вевчанци обично велат имаме пасоши за сите, тоа на некој начин ви е и слоганот на рекламната кампања која што имате оваа година за карневалот. Дали сме подготвени, дали се е финализирано? Па како доаѓа времето, така атмосферата се вештува. Нормално, карневалот оваа година ќе почне на 9 јануари со трибини на познати личности. 10 и 100 трибини ќе имаме, 11 настапува културно-уметричкото друштво Дримко од Вевчани, ќе има две представи во 18 и во 20 часот. На 12 веќе Супер Хикс имаме и Парево казалиште. Знаеме за него, не треба многу да се зборува кое е Парево казалиште. Така тоа ќе биде негде од 9 часот, 21 навечер, до утринските часови 2-3, забава. На 13 нормално главните актери, насиличарите, за нив си сепак карневалот, дефилето е во 14 часот, па за нив веќе е многу кажано, да не кажуваме, значи, тие се тие главните актери, што ќе се, и на вечерта има забава со Любојна и со Елена Велеска, а некаде на полноќ, нели е нашата православна нова година, ќе имаме огномет кој ќе трае од 3 до 5 минути, дочекот на православната нова година. Од ВА телевизија, секако дека сите тие настани ќе ги следи, нешто во живо, нешто во информативните блокови, во секој случај ќе бидеме дел од целиот тој амбиент. Да, добро ви благодарам и ќе биде чест да дојдете во вече да снимате. Градоначалник, ви благодарам на вистина што бевте гостин во дневникот на од ВА телевизија. Ми бевте драг гостин, се гледаме во некое пошироко издание на некоја информативна емисија, но затоа подоцна и навреме ќе бидат гледачите информирани. Ви благодарам. Се враќаме со вести од светот. Убиен е 18-годишен афроамериканец во предградие на Сент Луис во Американската сојузна држава Мисури. Убиството го извршил полицаец. Нафтогаз му префрил на Газпром 1,65 милиарди долари за неплатени резерви на газ. Префрлените пари се дел од заостанатиот долг за испораката на газ за Украина. 18-годишен афроамериканец е убиен во преградието на Сент Луис, во Американската сојузна држава Мисури. Убиството го извршил полицаец кој бил исплашен за својот живот откако момчето вперило пиштол во него, соопштил подпаролот на полицијата во Сент Луис, пренесува Ројтерс. Полицискиот офицер Брајан Шелман изјавил дека инцидентот се случил во 23 часот по локално време на бензинската станица на Мобил во Беркли. Полицајцот забележал двајца мажи во близина на бензинската станица и откако им се доближил, едниот од нив извадил пиштол и го вперил во полицајцот. Истрагата за случајот е во тек, а се уште не се знае идентитетот на убиеното момче. Инако ова е втори инцидент откако во август годинава беше убиен 18-годишниот Майкл Браун во Фергусон од страна на полицајец. Украинската компанија Нафтогаз и префрлила на Газпром 1,65 милиарди долари за неплатени резерви на газ, пренесе РИА Новости. Префрлените пари се дел од застанатиот долг за испорака на газ во последните два месеци на 2013 година, како и за газот испорачен во периодот од април до јуни 2014 година. Рускиот министер за енергетика Александар Новак предходно изјавил дека Русија ќе биде принудена да ја прекине испораката на газ за Украина, ако во декември Киев не плати уште 1,65 милиарда долари од гасниот долг. Инаку досега Нафтогаз во согласно со договорот од Брисел исплати 3,1 милиарда долари од застанатиот долг во две транши. На 9 декември, поречиси половина година прекин, Русија ги обнови испораките на газ за Украина. Се намалува старосната граница кај лицата со кардиоваскуларни заболувања. Од купниот број на пациенти со кардиоваскуларни заболувања, кој изнесува од 1000 до 1500 на ниво на Македонија, околу 10% припаѓа на Охрид. Најмладиот пациент со претрпен срцев инфракт е на возраст од 23 години, вели доктор Светлослав Маджаров, специјалист, интернист, кардиолог. Се намалува ли старосната граница кај лицата со кардиоваскуларни заболувања? Според последните податоци, на ниво на Македонија има од 1000 до 1500 акутни инфаркти годишно, од кои 10% припаѓаат на Охрид. Кардиологот доктор Светослав Маджаров вели дека загрижувачки е фактот што се повеќе млади лица заболуваат од болести на срцето. За жал, последната декада бележиме намалување на старосната граница, додава Маджаров. Порано беше некаде
помеѓу 50 и 60 години, сега старосната граница е намалена испод 50, па за жал морам да кажам дека дури и испод 40. Значи има лица кои страдат од кардиоваскуларни заболувања, посебно значи од акутен коронарен синдром и акутен инфаркт, и на возраст меѓу 20 и 30 години. Во зимските месеци треба да се внимава на наглите намалувања на температурата. Временските промени влијаат и на кардиоваскуларниот систем, со што доаѓа до поголема осетливост на организмот, стеснување на крвните садови, пораст на крвниот притисок, како и намалена физичка активност. Со тоа се зголемува ризикот од појавата на инфаркти, додава доктор Маджаров. Тој препорачува лицата кои имаат срцеви заболувања да бидат умерени во се. Се препорачува умерено конзумирање на алкохол, редовно земање на терапијата и нормална секојдневна редовна физичка активност. Доктор Маджаров апелира да се внимави со потребата на лековите против болки, бидејќи го зголемуваат ризикот од срцев удар. Дали зголемената урбанизација го уништува Охридското езеро? Тема на трибината од Граѓанската асоцијација Мост, која синоќа се одржа во Охрид. Граѓаните прашуваа, пратениците одговара. Едните и другите категорични дека треба да се внимава при изготвувањето на урбанистичкиот план. Јован Митрески, пратеник од СДСМ од Струга, вели дека урбанизацијата во Струга оди во погрешна насока. Дали зголемената урбанизација го уништува Охридското езеро? Тема на трибината на која вчера граѓаните, пратениците, представници од еколошките здруженија имаа можност да ги истакнат проблемите. Мора да постои диалог помеѓу граѓаните и политичарите. Што е она што му се случува на Охрид? Се работи за надлежности и согласноста на институциите за утврдување на деталниот урбанистички план. Како може да си дозволиме странци да ни кажуваат како да си го заштитиме нашето природно богатство, истакна Томислав Тунтев, пратеник од СДСМ. Урбанизацијата е несреќно избран поим, урбанизацијата е цивилизацијска придобивка, без урбанизација има хаос. Меѓутоа, урбанистичкото дивење или урбанистичката експанзија би бил поточен израз. Да, го уништува Охридското езеро, ние други ни кажуваат како си го уништуваме нашето природно историско наследство, меѓутоа надлежноста за Охридското езеро и за целото крајбрежје е во Министерството за транспорт и врски. Јован Митрески, пратеник од СДСМ од Струга, вели дека урбанизацијата во Струга оди во погрешна насока. Со цел за побрз туристички развој се дадоа по концесија плажи и наместо времени објекти се изградија објекти со друга намена. Исто така се случи и горењето на Трската, која е значајна за биоравнотежата во Охридското езеро. Митрески е категоричен дека треба да има заедничко здружување и акција на сите кои се надлежни за урбанизацијата и одржувањето на екологијата во Струга. Ова што се случило во Струга е урбанизација? Не. Урбанизацијата е наутра, а ова сега што гледаме овде, јас викако нарекувам ликовно цртање. Овие ставови пратениците ги изнесоа по прашањето од страна на граѓаните, кои бе едногласни околу изградбата на хотели, плажи, како и потребата од изградба на колекторски систем. Инаку трибината беше организирана од страна на Граѓанската асоцијација Мост. Несериозен пристап на организаторите на синокешната трибина, обвини денеска градоначалникот Никола Бакрачевски. И додаде дека за толку сериозна тема, како што е урбанизацијата на Охрид, пристапот на организаторите е крајно несериозен. Со истав е и пратеникот Александар Николовски, кој истакна дека секогаш се отворени за разговор и дебата, но организирана на соодветен начин. На синокешната јавна трибина за урбанизација на Охрид не присуствуваа представници од локалната самоуправа ниту пратеници од ВДАчката партија. Првиот човек на градот Никола Бакрачевски денес изјави дека за толку сериозна тема како што е урбанизацијата на нашиот град, несериозниот пристап кон истата придонел да не се појави. Бакрачевски истакна дека на само еден ден пред трибината добил покана во која не било јасно кажано кои се темите организаторите и кој се ќе присуствува на оваа дебата. Доколку навистина представниците на организаторот се загрижени и навистина имат искрени намери со организација на една ваква тема во иднина, јас сум секој пат отворен и како градоначалник и како локална самоуправа да учествуваме во една поширока организација за формирање на програмата, на концептот, на темите кои што ќе се разговараат. Со ист став и пратеникот Александар Николовски. Пратеникот истакна дека секогаш се за дебата организирана на соодветен начин каде ќе се вклучени и експерти и стручни лица од надлежните служби. Најпрво, поканата беше испратена исключително доцна. Второ, без никаква програма.
без воопшто теми на дискусија, без учесници и без конкретно што сакаме да постигнеме од истата дебата. Сметам дека е тоа неодговорен и несериозен начин на организирање на една дебата. И Бакрачевски и Николовски едногласно истакнаа дека секога се отворени за разговор, особено кога станува збор за заштитата на старото градско јадро и воопшто Охрид. Пратеникот Николовски потенцираше дека само до 2013 година за 3-4 години биле издадени 1200 одобренија за градба, со што се гледа урбаното дивење од предходната гарнитура. Католичките верници вечер го слават Банник, еден од најголемите празници за црквите кои го користат Грегоријанскиот календар. Традиционално, верниците ги завршуваат постите со појавата на првата вечерна звезда на небото, а потоа во храмовите започнува свечената литургија. Денес, според Грегоријанскиот календар, католичките верници слават Бадник, а утре Божик. Бадник е еден од најголемите празници за христијаните. Верниците традиционално постите ги завршуваат со појавата на првата вечерна звезда на небото, а потоа во храмовите во целиот свет започнува свечена рожденствена литургија. По свечената литургија, верниците организираат празнична вечера на која се сервираат посни јадења. За време на неа, верниците се подсетуваат на старозаветните пророштва и на станите поврзани со раѓањето на Спасителот. Трпезата има религиозен карактер. Е многу свечена. Пред да се проложи со јадењето, се чити извадок од Евангелието на Лука за рожденството Христово. Ритуалот на трпезата го води главата на семејството. Овој празник покрај католиците го слават и протестантите и англиската црква, како и некои православни цркви кои го прифатија Грегоријанскиот календар. Празникот има свои традиции во секоја земја. Ветено остварено. Јавното предпријатие Охридски комуналец уште рано утрово ја расчисти депонијата во населбата Далјан. И овој пат душеците, теписите, старата санитарија веднаш отстранета од пред плажата крај кај Младински, но загрижува фактот што еколошката свест на граѓаните е се уште на многу ниско ниво. Депонијата кај плажата Младински е исчистена. По информацијата што ја објави УДВА телевизија, екипи на јавното предпријатие Охридски комуналец денес го отстранија сметот кој беше пронајден вчера во населба Далјан крај плажата Младински на брегот на Охридското езеро. Од јавното предпријатие Охридски комуналец вчера излегоа на терен и извршија увид, при што ветија дека денес сметот ќе биде исчистен и истото е исполнето уште од раните утрински часови. Камерата на УДВА вчера крај плажата затекна душеци, теписи, стара санитарија и многу други предмети. Ова нека биде уште една поука да се крине еколошката свест кај граѓаните и да не дозволиме сами да ја уништиме животната средина. Проблеми помеѓу двата стрелачки клуба од Охрид и Македонската спортска стрелачка федерација. Клубовите нижат успеси и создаваат квалитетни надпреварувачи, а стрелците кои ако сакаат да проложат да напредуваат во кариерата и да настапуваат на европските, светските првенства и олимпијадите се условувани и приморани да настапуваат за скопски клубови. Охридските стрелачки клубови се соочуваат со сериозни проблеми и обструкции од страна на Македонската спортска стрелачка федерација. Тренерот Валентина Годжовска за О2 открива дека несогласувањата со федерацијата се крајно непрофесионални и дека федерацијата ги води до пропаст двата охридски клуба. Во моментов се соочуваме со голема обструкција од страна на Македонската спортска стрелачка федерација. Од причини што не се сложуваме со многу од работите кои што моментално ги прават. Го вратија стрелаштвото за повеќе од 30 години назад и во континуитет не тераат во пропаст. Проблемите со федерацијата не застануваат и одат до крајности. Имено, стрелачкиот клуб Охрид, кој се надпреварува во национална и меѓународна програма, создава стрелци кои што остваруваат високи резултати, а истите се спречени да земат учество на меѓународните купови, европски и светски првенства. Таму имаат можност да постигнат добри резултати и да исполнат минимална олимписка норма, со што би настапиле и на олимпијада. За еден ваков случај, каде федерацијата барала одреден број средства за настап, зборува и тренерот Валентина Годжовска. Воено, надпреварувачката Ангела Алексовска два пати ја повторила минималната олимписка норма, но не била пријавена и не отпатувала на светскиот куп во Сул, Германија, каде што со успешен настап можеше да се обезбеди пласман за младинската олимпијада во Нанджинг, Кина. Од федерацијата добивме писмо во кое бараат да уплатиме 3000 евра
после нашето барање, значи за да ни се образложи зошто се потребни тие 3000 евра, ние не добивме никаков одговор до ден денес. Децата од стрелачките клубови во лоши услови, мако трпно тренираат и се стремат кон напредување, а федерацијата е таа која треба да ги мотивира и поттикне како и да им овозможи настапи на разни првенства. Спротивно на тоа, федерацијата ги условува стрелците, доколку сакаат да напредуваат во нивната кариера и да настапа на Олимпијада, тие мора да настапуваат за скопски клубови, а не за клубовите каде дотогаш тренирале. Веднаш добиваат наредба од Скопје дека мора да настапат за скопски клуб како би настапиле на Олимпијада. Во спротивно нема да може. Да се надеваме дека ваквите препирки помеѓу спортските клубови и федерациите нема да ги има војнина и дека спортистите чесно ќе ги заработуваат настапите во Европа, светот па и на Олимпијадите. Како во изминатите денови, денеска информација од најатрактивната кошаркарска лига НБА. Синоќа таму се одигра 11 возбудливи надпревари на кои имаше и доста изненадувања. Шоу на полувремето во надпреварот помеѓу Лос Анджелес Лейкерс и Голден Стейт Вориос приреди бившата кошаркарска легенда Владе Дивас, постигнувајќи кош од половина терен. Богата содржина од надпреварите во најсилната кошаркарска лига НБА. Синоќа се одигра 11 надпревари, каде на 7 од нив подобри беа домакините. Тимот Атланта, каде настапува нашиот репрезентативец Перо Антич, ја продолжи одличната серија од 5 победи во низа, односно 14-та на последните 15 настапи. Синоќа јастребите го совладаа тимот на Лос Анджелес Клиперс со 107-104, а Антич по одлуката на тренерот не доби шанса на овој надпревар. Лейкерси беа способни да шутираат со 52% прецизност од поле и 46% од линијата за 3 поени. Прецизност која беше доволна за да издвојуваат победа над Golden State Warriors во Staples Центарот. Војните беа водени од нивните суперзвезди Стефан Кјури и Клей Томпсон, постигнувајќи 22 поени и 6 асистенции, односно 18 поени и 3 скока. Надпреварот заврши со резултат од 115-105. Единствениот надпревар кој се реши после едното продолжение заврши со резултат од 111-115 во корист на Портланд. Триото Ламаркус Олдрич, Весли Метјус и Дамјан Лилард постигнаа 87 од вкупните 115 кои ги постигна нивниот тим. Лилард беше незаперлив, а воено и најпрецизен во тимот со 40 постигнати поени, на кои додаде и 11 асистенци, остварувајќи го и третиот дабл-дабл сезонава. Кај поразените домакини, одлична партија одигра Расел Вестбрук, постигнувајќи 40 поени исто колку и Лилард од Портланд, а додаде и 10 скока. На останатите надпревари беа постигнати следниве резултати. Кливленд, Минесота 125-104, Индиана, Нью Орлеанс 96-84, Орландо, Бостон 195, Вашингтон, Чикаго 91-99, Бруклин, Денвер 102-96, Мајами, Филаделфија 87-91, Милвоки, Шарлот 101-108 и Феникс, Далас 124-115. Легендарниот кошаркар Владе Дивац синоќа беше гостин на мечот меѓу неговиот поранешен клуб Лос Анджелес Лейкерс и Голден Стейт во НБА лигата. Тој на полувремето постигна кош од половина терен и освои 90.000 долари, кои истите беа донирани за хуманитарни цели. Имено легендарниот Владе Дивац, неговата кариера ја започна во Лос Анджелес Лейкерс во сезоната 1989-та до 1996-та, каде ја заврши во сезоната 2004-2005-та година. Од дневникот на О2 минути за временската прогноза. Какво време го очекува регионов од О2 Метео?
Почитувани, на О2 гледавте Дневник 2. Пријатна вечер ви посакува екипата на телевизија О2.